Вторлигашот Осогол со мала свеченост им додели времени фотографии со бројот 100 и пригодни подароци од управата на нивните двајца фудбалери, голманот Ѓорги Јовановски и младиот Стојче Тренчев, кои неодамна забележаа 100 официјални настапи за клубот од Кочани и со тоа влегол во историјата на овој клуб. Малата свеченост беше организирана пред натпреварот осмото коло на Втората лига, кој го следевте на М-Нет телевизија во живо, а кој Осогол забележа победа од 3-1 над Беласица. Младиот Тренчев има 21 година и целата кариера ја помина во дресот на Осогово, додека пак Јовановски, кој има 29 години, во својата кариера има настапувано за Слога Виница, Победа, Големо Коњаре, Беласица, 11 Октомври, кој е негов матичен клуб, како и за Осогово. Јовановски голот на Осогово го чува во негов втор престој во Кочани. Првиот пат го носеше дресот на жетварите во периодот од август 2018 до октомври 2019 година, кога се пресели во Слога Виница, а пак неговиот втор престој во Кочани започна во јули 2023 година. Осогово уште еднаш покажа дека ги цени своите фудбалери кои се лојални, кои ги бранат боите на клубот од Кочани.